Почитувани гледачи, добар ден. Заедно сме со уште едно издание на Отвореното студио на телеканал А1. Денешната тема се однесува на студентите, односно сите оние кои решиле своето образование да го продолжат на земјоделскиот факултет. А за тоа кои се предностите и можностите кои ги нуди овој факултет, како и заинтересираноста на студентите да студираат токму овде, разговараме со професор доктор Душан Спасов од катедрата за заштита на растенијата и животната средина од земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Господине професоре Спасов, добар ден и добро дојдовте. Добар ден, добро најдов и поздрав за сите гледачи на вашата телевизија. Се ближи крајот на учебната година за матурантите, уште малку е веќе настапи и периодот кога секој кој планира да го продолжи своето образование ќе треба да одлучи каде да се запише. Па еве вие како универзитетски професор, кажете ни зошто идните студенти да се запишат токму на земјоделски факултет? Па вака сега. А зошто? Затоа што јас малку некои работи ќе ги образложам во врска со земјоделието како воопшто, како гранка и како можности, односно и перспективите на земјоделието на светско ниво. Затоа што ако земете во предвид дека популацијата на луѓето се зголемува, значи, тоа е тој предизвик за производство на поголема количина на храна. Би требало да ги натераме едните студенти, односно академци кои ќе дојдат да студираат, да се запишат на земјоделскиот факултет. Значи, тоа е една материја многу интересна, жива материја. Значи, предизвикот за производство на повеќе храна. Зголемувањето на популацијата, намалувањето на површините за земјоделските површини, од било кој аспект, се намалува. Од друга страна, имаме да се изнаоѓат повеќе технички решенија, технолошки решенија, современи технолошки решенија, за да се надмине тој лимит на производство на храна, односно да се зголеми производството на храна, за да може поголем дел, односно целото човештво, целото човечко население да биде задоволено со потребите од храна. Имаме предизвик за производство на безбедносна храна, здрава храна, значи храна која ќе биде со помалку пестициди, што е уште повеќе натерва за да размислуваме за тоа производство на храна каде што, значи, со употреба на помалку пестициди, а пак да ги бараме тие норми на зголемено производство на храна, потоа од една друга страна, затоа што реков, земјоделието е гранка многу интересна, каде што посебно кај нас во Македонија, ние може да кажеме дека Македонија е аграрна држава. Што значи дека и текако треба да се посвети поголемо внимание на земјоделието. Значи, секогаш, секој наш студент, дипломиран, многу лесно може да дојде до само обработување, односно до производство, да се занимава со производство на храна. Тоа, ако го кажувам, во смисла да, значи, да ги премени сите современи технолошки методи, кои што ќе му бидат презентирани на факултетот и во текот на студирањето, или ќе му се укаже на кој работи најмногу треба да обрнат внимание, и на тој начин, значи, секогаш ќе има перспектива. Реков дека Македонија е земјоделска држава, аграрна држава, и секогаш ќе има перспектива да се најде условно кажано вработување, дали ќе е тоа сам да се вработува, дали ќе се вработи во некоја фирма која се занимава со земјоделското производство, и со поголем акцент на производството на храна, значи, земјоделските инженери не би требало да имаат проблем со нивното вработување. И причината зошто на земјоделски и зошто на земјоделски во Струмица или на земјоделски при Универзитет Гоце Делчев Штип. Затоа што ние сме тука, секогаш сме многу близко до студентите, секогаш сме во контакт со студентите, секогаш може да најдат, да се консултираат со нас за сите проблеми што ги имаат во текот на студирањето, за испитите кои ги предаваме. Значи, тоа е нашиот терк на работа на земјоделскиот факултет. Значи, отворени сме со студентите за комуникација во секој момент, па дори на телефон и било на кој начин. Значи,
излегуваме во пресак на студентите во секој момент, за да им го лесниме студирањето, за да можат полесно да студираат, да ги совладат, да ја совладат материјата која е потребна да совладат и да бидат добри земјоделски стручњаци. Така, кажете ни еве малку повеќе за почетоците на земјоделскиот факултет и како подоцна се развиваше. Ако земеме хронолошки да гледаме дека фактички земјоделскиот факултет се формира со основањето на Универзитетот Гоце Делчев. Значи, земјоделскиот факултет е основан 2007 година. Оваа година имаме 10 годишни, имавме 10 годишни на основањето на универзитетот, а стоја на земјоделскиот факултет. И тоа првите простории беа во таму кај нас, што се наоѓа просториите на Агроефодија. Се уште немавме изградено тие другите центри за настава, односно наставните простории, амфитеатрите и предавалните. Но после едната година, 2008 година, веќе се отворија, се изградија објектите, се направија посоодветни услови за студирање на студентите, со капацитети кои се потребни за студирањето, но исто така и со лаборатории за студентите кои се и такако потребни на земјоделскиот факултет. Нашите лаборатории се прилагодени за следењето на настава, односно за практична настава на студентите од земјоделскиот факултет. Тука се и опитните полиња, каде што можат и такако да им се покажат на студентите некои практични работи во делот на од разни предмети на нивното студирање. А ако се вратиме назад, значи хронолошки, фактички основач на земјоделскиот факултет, воопшто на Универзитетот Гоце Делчев е Институтот за земјоделие, односно последно како Институт за јужни земјоделски култури. Значи, ние имаме една долга традиција во областта на земјоделието, порано како научен институт, каде што работевме научни проекти, работевме на практични проекти, на апликативни проекти, кои сите професори и асистенти, буквално што влегоа во земјоделски факултет, потекнуваат од институтот. И плюс уште кадар од институтот од Кочани, нешто што ни недостасуваше, и од некои други фирми кои што беа соодветни доктори или магистри, каде што, значи, влеговме во земјоделски факултет со многу големо практично искуство. И сите во делот на наставата, освен теоретскиот дел, многу од нашите наставници, и најголем дел од нашите наставници, буквално им го прикажуваат на студентите и нивното практично искуство кое е стекнато во текот на институтот, односно во Институт за јужни земјоделски култури, каде што како институт гасна и премина целосно во земјоделскиот факултет во 2007 година. Колков е еве бројот на студенти кои моментално студираат на овој факултет и дали, да речеме, од година во година се повеќе расте бројот на студенти кои се запишуваат на земјоделски факултет? Значи, со основањето на Универзитетот Гоце Делчев, односно со основањето на земјоделскиот факултет, од разни причини, значи тоа се и социјални, и економски, и друг вид на причини, бројот на студентите првите години беше доста висок. Значи, за тоа што се случи да голем дел од студенти кои финансски не можеа да студират на друго место, оддалечени од дома, или било кои други причини, сите тие се запишаа во првите години. И тогаш бројот на студентите ми беше прилично поголем. Веќе после четврта, петта година, значи тука некаде 2012 година, веќе бројот на студентите стагнира, односно, условно кажано, се намали, и од тогаш на ваму ние имаме на стандардна бројка на студенти кои се запишуваат кај нас во Струмица и на ниво на Универзитетот Гоце Делчев при земјоделскиот факултет. Моментално во Струмица имаме околу, од сите години земено, околу 120 студенти се тие, од прва до четврта година. Инаку во Струмица имаме 2 студентски програми кои што ги кои слушаат настава студентите, тоа се агроменеджмент и градинарство, инаку на ниво на земјоделски факултет имаме повеќе студентски програми.
Така. Дали тоа што е Струмичкиот регион е земјоделски, е всушност и предност за студентите од овој факултет, и од друга страна пак, дали тоа е и причина поради која тие решаваат да студираат овде? Па, причината за студирање на земјоделскиот факултет во Струмица, конкретно, или па е на Универзитетот Гоце Делчев, се повеќе. Значи, пред се, точно број еден причина е тоа што Струмичкиот регион е земјоделски регион, регион каде што најмногу е развиено градинарско производство, каде градинарско производство, значи, имаме многу брзи трансформации, односно многу брзо примена на разни технички, технолошки решенија во делот на, од сите аспекти на производство на култура, кое што е потребно студентите, односно при студирањето на факултетот, на земјоделскиот факултет, да се совладат тие техничко-технолошки решенија и да се осовремени земјоделството, односно земјоделското производство во Струмичкиот регион, па и на ниво на Македонија. Значи, и такако е една од главните причини баш тоа што е Струмичкиот регион земјоделски, но јас пак кажам дека и цела Македонија нас не е аграрна држава, што значи дека не е ограничено дека земјоделскиот факултет мора да студираат само од Струмичкиот регион. Ние имаме студенти од други области, од места, туку од Радовиш имаме студенти, имаме студенти од Валандово, од Гевгелија и така натаму. Значи, сето тоа условува за делот студентите, односно од идните завршени средношколци, да студираат на земјоделскиот факултет. И пак ќе кажам, предизвик е да се студира на земјоделскиот факултет, затоа што многу брзо имаме големи технолошки решенија, голем напредок во науката, во технологијата, на производството, на храна, каде што мора да биде предизвик и на идните земјоделски инженери да ги применуваат тие нови ниво земјоделието. Така, кој е најчестиот избор на студентите кои се запишуваат на земјоделскиот факултет? Која насока најчесто ја одбираат? Така, само да кажам дека прегаска спомнав, значи во Струмица имаме две студиски програми, две насоки, тоа се агроменеджментот и градинарство. Ако земеме во делот на студирањето во Струмица, значи најмногу заради соодветноста на насоката со нашето производство што е во Струмичкиот регион, тоа е градинарството, значи најголем број од студентите се запишуваат на таа насока. Инако имаме и уште и сега мислам дека од минатата година имаме уште една студиска програма, тоа е биотехнологија, која е многу интересна насока, која и такако нуди интересни работи во делот на земјоделието, тоа е инженеринг, односно земјоделски инженеринг, каде што производство на инвитро материјали, производство на безвирусни материјали и така натаму, кое нуди доста решенија. И во Штип имаме поледелство, имаме фитомедицина, каде што студентите до трета година можат да студираат на било кој, во било кој град, а додека во четврта година може да се усмерат на едно од насоките. Што значи дека ако од Струмица некој сака да се запише на фитомедицина, може три години да студира овде, а четвртата година да се запише во Штип. Во Штип, реков, ми имаме поледелство, фитомедицина, таму има и агроменеджмент. Порано имавме преработка, сега овие насоки брзо ротираат кај нас, односно се менуваат. И во Кавадарци имаме енологија и лозарство, значи насоки кои релативно нови во Македонија, да кажам. Потоа имаме сега и дисперзирани студии во Прилеп, каде што имаме и тамо поледелство, и фитомедицина, и агроменеджмент. Значи, сето тоа, но не значи дека тие насоки што се сега моментално во некои од градовите и остануваат тука. Значи, ние сме интегриран универзитет, а тоа е интегриран факултет, каде што многу лесно може да дојде до ротирање на насоките и да промена на места на некои насоки,
А додека мислиме дека има потреба од ова наскок во некое место, може да имаме запишување, а после, еве да речеме, за неколку години, ако оцениме дека во Струмица има потреба за доведување наскок на фитомедицина, тој случај многу лесно може да ротира наскоте, да биде и во присутно и во Струмица. Значи, ако земеме реков во Струмица, значи повеќе се избира ова гренаството, а додека на ниво на факултет во другите градови, тука е и фитомедицината, реков биотехнологијата се уште нова наука, па понатаму ќе видиме како ќе има заинтересираност за упис и на овие на ова наука од идните студенти. Вие кажавте и на почетокот дека студентите кои што студираат на земјоделски факултет подоцна имаат повеќе можности за вработување, но еве конкретно во Струмичкиот регион од какви стручни земјоделски лица има потреба? Јас имам една општа моја теорија, секогаш има место за добри стручњаци во земјоделие. Значи, секој што се труди, што сака да научи малку повеќе, што остварува подобар успех во самото студирање. Мене ми се јавуваат неколку фирми, а не само мене и мои колеги, и прашуваат за таквите студенти. Значи, уште не завршени или се при крај, има интерес за студенти кои оскокнуваат малку повеќе од другите. Значи, сите тие што се позаинтересирани, сите тие што сакат да научат, вистински да научат, и да применат после во праксата, тие многу брзо наоѓаат место во делот на вработувањето. Ако земеме, еве конкретно пак се наврти тука во Струмичкиот регион, кои би биле области кои што има побарувачка за нив? Најмногу имаме дистрибутери тука во Струмичко, дистрибутери кои што се занимаваат со увоз на семенски материјал, со увоз на пестициди, со увоз на други репроматериали во Струмичко. Што значи дека може од областа кои што се потребни од делот на градинарството, значи со наскоје градинарство, но исто така просперитет доаѓаат и студентите кои имаат, односно, идните земјоделски инженери кои имаат завршено фитомедицина. Ако се усвои закон за фитофармација кој предвидува, значи, секој што сака да работи со пестициди, значи, со тие средства за заштита на растенијата кои се употребуваат во земјоделието, мора да има насока да има завршено фитомедицина или порано се викаше заштита на растенијата, или за да може да добие сертификат да работи со тие средства, ќе мора да полага стручни испити или така наречени квалификациски испити за да добие сертификат за да може да работи со тие средства. Значи, ако малку се постави поголема организација во нашиот дел на земјоделство, затоа што ние имаме голем број на земјоделци кои се ситни, може би тоа е една мана воопшто за нашето земјоделство, една од негативностите, но кои бараат и текако поголем број на стручни лица за нивно контролирање, односно за да можат да ги применат, да им се овозможи на тие земјоделци да ги применуваат некои современи технолошки средства, технички технолошки средства, значи бара поголем број на стручњаци кои ќе бидат на терен и кои ќе им овозможуваат на самите земјоделци да ги применуваат тие средства, односно тие технолошки решенија или нови средства или нови методи. И значи секогаш ќе има место за плюс еден агроном, али во делот на, реков, во, доколку тие се, самите студенти се трудат да можат да
да осознаат, да остварат се знае, значи крајното како се квалификуваат, дали се добри или не со оценките, така? Значи тие што имаат подобар успех, подобар просек, секогаш ќе имаат подобар просперитет за побрзо вработување, што не значи и другите кои имаат со помал просек, не значи дека јас не реков дека се по слаби агрономи ќе бидат, може би тие од практична гледна точка и подобро ќе се снајдат, но сепак прва основа е тоа, секој што ќе ја праша, еве, дајте ми некој добар агроном, добар земеделски инженер. С било кој да е, ќе го посочи прво тој што е со најголем просек. А после на таму на пазарот се изборуваат и многу други од самите земеделски инженери, односно завршени наши студенти. Колку е важна еве практиката за студентите на земјоделство, земјоделски факултет? Вие и сам рековте на почетокот дека факултетот располага со опремени лаборатории. Колку еве тоа им помага на студентите да бидат подобри во она што го учат, нели треба секако да се примени во пракса тоа што го учат? Дали добиваат доволно пракса еве? Тоа е едно од главните приоритети на нашиот факултет и воопшто на нашиот универзитет Гоце Делчев, што сакаме да воведеме поголем број, односно поголема практична, повеќе практична настава во самото студирање, каде што самите студенти имаат задолжително пракса, значи во текот на годината тие мора да имаат задолжително пракса минимум еден месец да бидат да имаат практична настава. За да го подобриме тоа, бидејќи нашите капацитети како опитно поле се ограничени со ограничен број на култури, каде што не можат студентите да видат се, затоа што во Струмичкиот регион имаме разновидност од градинарски култури. Имаме и воштарство, имаме лозарство. Значи имаме култури кои не можат да ги видат на едно место. За да го подобриме тој дел од практичната настава, ние како универзитет, односно и како факултет, склучуваме договор со голем број на фирми кои се занимаваат со производство, кои што имаат поголемо производство, туку се Струмичко поле, Агролозар, Хамзели, Оранжери и Хамзели и други фирми кои што имаат големо производство, со нив склучуваме договор и за нашите студенти да можат да одат таму на пракса и да ги видат буквално сите операции на производство, па од текот на производство па до берба. Значи, на тој начин сакаме да го подобриме практичниот дел од наставата. Друго, лабораториите што ги имаме, реков тоа се моментално, тоа се лабораториите кои се припремени за студентите, тоа се за настава. Додека имаме една централна лабораторија која се наоѓа во Штип, каде што е со по-современа апаратура, каде што таа е научно-истражувачка лабораторија. Значи, тукашните лабораторија што ги имаме ги задоволуваат потребите за студентите за да ги видат тие најважни работи кои се потребни за во текот на студирањето да ги видат. Значи, тоа е едно. Рековме практичната настава на каде што студентите одат на пракса. Ние нашите студенти ги носиме дека една дневна, дека повеќе дневно на практична настава, односно да видат некои делови од некои материи кои ги изучуваат и на страна. Еве, бевме во минатата година во Грција за да видат расово производен центар, како изгледа таму. Потоа во Бугарија минатата година беа некаде околу 10 студенти кои беа на практична настава на селекција. Селекција има практична настава на селекција на житни култури. Оваа година пак ќе одат, една недела ќе простуваат пак таму. Значи, сето тоа ни овозможува да имаме разновидност кај студентите, да можат да постат разни области од нивното студирање и да увидат, практично да ги увидат работите како се случуваат во земеделието и на тој начин полесно после да се снајдат во делот на самото работење, значи со сите тие проблематики кои се сретнат во праксата.
Така, еве да се надоврзиме ново прашање, дали и колку факултетот за земјоделски науки има возможност на студентите исто така да учествуваат и на повеќе земјоделски проекти, преку кои еве тие го прошируваат своето знаење, но исто така разменуваат и искуства, да речеме, и со други студенти. Така е. Значи, земјоделскиот факултет преку Еразмус програмата, имаме размена на студенти и секоја година. Делот, сега точно бројката не знам колку е, но студентите одат во различни држави. Најчесто одат едносеместрално, значи, ако едниот семестар го слушаат кај нас, вториот семестар одат во разни држави. Сега моментално имаме студенти кои ще се наоѓаат на размена на студенти во Португалија, каде што имаат посета на разни фарми, на делот на практичната настава. Значи, освен предходно споменатите сите тие работи што ги практикуваме за поголемо практикување со студентите, значи тие се уклучени во разни проекти. Во проекти се уклучени кај на нас, на самите професори. Имаме, дали се тоа студенти кои се на постдипломски и на додипломски, секогаш имаме некои од студентите уклучени, кои што користат дел од тие средства баш за тие патувања, за настрана, да одат на едно, дво или неколку дневни патувања, односно практични настави, каде што ги видуваат некои работи, да речеме, кои што не можат тука кај нас на самиот земјоделски факултет да ги видат, или да се запознаат со нивни колеги, да се запознаат со работата на другите држави, на другите институции и така натаму. Значи, и како ги уклучуваме студентите во тие проекти, значи, кои се проекти на ниво на државата, како што спомнав Еразмус проектот, но и наши индивидуални проекти, што ние што ги имаме, пак ги уклучуваме, за да можат да одат, да видат, да се запознаат со некои проблематики во делот на земјоделието. Рековте дека е навистина предизвик да се студира на земјоделски факултет, поради тоа што еве земјоделската наука постојано напредува, се воведуваат новитети, па еве колку земјоделскиот факултет ги воведува, ги следи тие новитети, колку ги применува во практиката кај вашите студенти? Ние се трудиме, најголем дел од професорите, мислим и сите професори што сме на земјоделскиот факултет, и како ги следиме новините од светското земјоделска пракса. Може би не можеме баш со тој чекор да ги следиме и да ги применуваме како што се тоа прави во развиенето земјоделски држави, како што да речеме на Холандија, па Израел, па Америка и така натаму. Голем број на држави кои што имаат голем капитал во делот на земјоделието, кои што иновациите на земјоделието многу брзо ги применуваат, односно каде што употребуваат многу современа апаратура за некои испитувања, кои испитувања ако порано, еве конкретно ќе кажам, ако порано за стварањето на една сорта, хибрид, е потребно по класичен начин да ја произведете, да дојдете до некои добри резултати, а ви е потребно 8 до 10 години. Значи, тоа се време каде што само финансирате, а немате никаков повратен ефект. Сега, со тие современи методи на производство, тој период се скратува на 2-3 години. Значи, сепак морам да признам, се уште сме многу далеко од современите земјоделски држави, од европско и светско ниво, но се трудиме, ако не друго, барем да на нашите студенти да им ги покажеме, да им укажеме и да знаат дека постојат такви работи и доколку некој изрази желба или има финансиски услови да се набават такви современи, дали ќе тоа механизација, дали ќе тоа опрема во лабораторија или некои други опреми, значи дека во секој случај теоретски ние ги подготвуваме да знаат дека постојат многу современи методи за разни потреби во земјоделието, кои што, за жал, се уште кај нас не се
не се практикуваат или ги нема. Од разни причини не се воведени тука. Најголема причина е финансиската причина. Значи тоа се прилично скапи, скапа опрема. Вите како скапа опрема. Па и затоа се уште не можеме да се пофалиме со некои многу современи технолошки решенија, опрема и така натаму кои се уведуваат во нашето земјоделие. Така, еве за крај кажете ни како ја гледате земјоделската струка во иднина. Вие еве како универзитетски професор и човек кој има навистина големо искуство. Секако не ја гледам со мотика и со конј. Значи, јас сум човек кој ја сакам, го сакам земјоделието и нон-стоп сум на терен. Не сум застанал на реци, па можам да кажам ни еден поручек, не сум останал дома. Сум на терен, пратам како се одвиваат, ме интересира како се одвиваат, односно како се развиваат растенијата, како се одвиваат некои работи. Покушувам на земјоделците да им наметнам некои решенија кои се далеко од порано нашите. Имаме ние, знаеш, кај нас, нашиот менталитет е малку традиционален. Значи, традиционалното, како не сакаме да го напуштиме. Како произведувале нашите дедовци, прадедовци, дедовци, татковци, и многу малку ние сакаме да наметнеме нови технолошки решения. Сакаме да продолжиме пак по тие стапи. Што сега, во последно време, во последните неколку години, да речеме 5-6 години, може повеќе, имаме некои решенија кои се, има некои решенија кои се воведуваа во делот на производството. Тука е пред системот за капка по капка. Фертигацијата преку системот капка по капка, односно ѓубрењето преку системот капка по капка. И многу други работи кои многу се усе уште многу малку за да го постигнеме ние тоа што се бара од таа самата култура, да го постигнеме тој генетски потенцијал што може да го даде една култура. Значи, и јас многу размислувам футуристички и сакам многу брзо да дојдеме до некоја ниво, степен на развој кај нас во Македонија, каде што ќе имаме употреба на тие современи технолошки решенија, современа апаратура, каде што ќе се мериме со што се уште сме, да реков, многу далеко, се мереме со производство, со голем број на земји кои што произведуваат големи, мислам, имаат голем принос по единица површина. Но, сепак, ја речам, и колку што е, сепак, последните неколку години имаме напредок и како во делот на производство на голем број на конкретно во гранарски култури, ако порано еден висок принос се сметеше од еден декар, ке земам од домати 3, 4, па 5 тони. Сега приносот е дупло зголемен. Значи приносот кај доматите се движи 10 тони. Кај пиперката 2, 3, 5, ако извадате принос, тоа е одлично. Значи приносот и кај пиперката оди до 8 тони од декар, бароме. Значи, кој е делот на нас, на земјоделците стошнаци? Воведувањето на сорти, хибриди, кои се многу поприносни, по-квалитетни. Воведувањето на агротехнички мерки, кои што се по-современи, исто по-квалитетни. И сето тоа за да можеме да ги оствариме тие високи приноси, да бидеме конкурентни на пазарот. Инако така, ако останеме на традиционалното земјоделско производство, никој пат нема да бидеме конкурентни на пазар. Тоа е голема приказна, земјоделието е исто така голема приказна, може да зборам со денови и денови за земјоделието, а сепак, значи, пак ќе кажам дека на нас, земјоделски трешнаци, и на идните студенти кои сакат да се запишат на земјоделски факултет, им препорачувам, значи, без размислување, да дојдат земјоделството, земјоделската наука е интересна наука, е предизвик за сите нас,
пред се заради борбата за производство на по-голема количина на храна, по-здравствено безбедност на храна и сето това си да заедно да го направиме за македонското земеделие да ни биде много по-успешно. Професор, аз ви благодарам за одвоеното време и за вашето денешно гостување. Се надевам дека еве идните матуранти кои не гледаат, сватија дека земеделската наука е многу повеќе отколку, како што рековте вие, мотика и конј, и дека ќе ги охрабриме еве да студираат на земеделскиот факултет. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое секогаш не следите. Се гледаме повторно во наредното издание на Отворено студио, а до тогаш останете со програмата на телеканал А1. Пријатно!